Субвенциите за предадено јаболко за индустрија се укинуваат во целост. На одржаната средба на 11.1.2025 година во организација на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство, во присуство на голем број претставници на граѓански здруженија, беше претставена предлог програмата за директни плаќања за 25-та година. Во оваа прилика ве информираме дека ставката за субвенционирање на предадена индустриска јаболка во целост се укинува. Со други зборови, јаболкото за индустрија нема повеќе да биде субвенционирано. Апелираме до сите јаболкопроизводители благовремено да се реагира до надлежните, во спротивно ќе настанат огромни штети во оваа важна стопанска гранка. Им е гајле. Ќе имало штети. А излезете, протестирајте да видам. Ајде да го видиме следниот скриншот, зашто не би било логично да излезат и да протестираат. А, е па сега. Твоја Македонија. Е па сега, видете, Ресенчани, за Ѓорѓија Сајковски. Битно, многу Па, добро. се треба. Они, знаеш кога збореа, многу добро. Ау, многу добро зборат овие, беа брат кај нас овдека. Многу добро збореа. Знаеш колку ќе биде добро со овие? Многу добро ќе биде со овие. Еве. Субвенции за јаболката, аш.